Хуманост и љубов се основните работи кои се најпотребни за да се стане згрижувач. Ова денес од Виница го потенцираше Горанчо Стојменов, кој заедно со својата сопруга веќе 8 години се згрижувачи на лице со умерена попреченост во интелектуалниот развој. Делија лице од домот специјална установа Демир Капија. Му пружаме секаква помош што му треба, се грижиме за него. Се што му е потребно го снабдуваме. За грижата кон друго лице, згрижувачите добиваат околу 10.000 денари месечно. Од Министерството за труд и социјална политика најавија покачување на оваа сума, како еден од начините за зголемување на бројот на згрижувачки семејства. Во Виница во моментов единствено згрижувачко семејство се Стојменови. Сите оние кои можат и сакаат да бидат како нив, може да се обратат до Центарот за социјални работи. Од наша страна, односно од страна на стручните службеници кои што се задолжени за оваа проблематика, ќе им биде објаснета целокупната процедура околу начинот, постапката, условите и критериумите да се стане згрижувач и истовремено ќе им се помогне, односно ќе им се даде соодветна помош и обука за тоа, за да бидат згрижувачко семејство. Со цел зголемување на бројот на згрижувачки семејства, Министерството за труд и социјална политика организира кампања во повеќе градови во Македонија. Денес тие гостуваа во Виница.